Најстрога казна очекува таткото Слободан Пешев за неговата убиена ќерка Емилија. Судењето е закажано за 10 февруари во 9 часот и 30 минути. Пешев со голема болка и тага вели дека очекува институциите да ја завршат својата работа и да пресудат најстрога казна за сторителот, кој на 1 ноември минатата година ја уби 29-годишната Емилија Пешева од Штип. Тешко, многу тешко. Најболно у животот е ова. А очекуваме на плоштадот да го изнесат и да го делкат и на кучињата да го фрлат, кучињата да го јадат. Тај монструм. 10 години робијаш да го пуштат на слобода и да ја најде Емилија, да ја користе. Сите пари, за два дена 9000, 10 искоцка и ги онеде. И сега е тржил па пари, нема кокошо. Ние тврдиме дека е, има си суд, има си се. Ама најстрога казна е смртна, а смртна они не можат да му даат, викат. Доживотна треба, на лице. Пешев, скршен од болка, вели дека само со најстрога казна може да се спречат ваквите дејствија во иднина. Емилија веќе ја нема, но овде е нејзиниот малолетен син кој сега живее со нив и кој влева барем малку надеж во нивните животи. Шо им ги трошил, шо ја носил у коцка доле у Трговски и шо ја малтретираше на јавноста, на полиција, на социјално е, се е пријавувано, лицето 10 години робијаш, да го приведат, они го онедеа. Да се приведеше лицето, Емилија Пешева ќе беше жива со нас. Остави ни детенце, сираче, ке нас е, старатели ние ќе бидеме, ја и жената сега. Емилија Пешева минатата година беше убиена во близина на својот дом во напуштен објект на јавното претпријатие Исар. Судењето започнува на 10 февруари годинава.